на оваа линија. Ова нас не ни оди во прилог, ова не е наша политика. Министерот за надворешни работи Никола Димитров денеска беше категоричен дека нема да се толерира непромислено однесување на дипломатите, како што деновиве постапил македонскиот конзул во Торонто Јовица Палешевски, кој за декор за своето обраќање ја одбрал картата на голема Македонија. Ваквото однесување го налути грчкото министерство, до таму што ја ставија под знак прашалник посетата на министерот Кодзијас во Скопје, најавена за 31 август. Димитров рече дека со нетрпение го очекува својот грчки колега во повратна посета, додавајќи дека однесувањето на Палешевски не е во согласност со политиката на владата на Македонија. Тој, иако тоа не е организација на Генералниот конзулат во Торонто, меѓутоа сликањето со мапа, која што навлегува во територијата на Република Грција, не е политика на Министерството за надворешни работи на Република Македонија и не е политика на владата на Република Македонија. На случајот уште се работи, ќе го повикаме, или мислам дека денес го повикуваме Генералниот конзул на консултации. Јас ќе формирам комисија која што ќе ја утврди одговорноста. Сакам многу јасно овде да направам една линија дека во иднина вакви излети уште поригорозно ќе ги третираме и нема да ги толерираме. На прашањето дали ќе има кадровски измени за да се спречат слични постапки, Димитров рече дека нема да дозволи друга држава да ги диктира кадровските измени, но и дека нема да дозволи ваквите проблеми да бидат заборавени. Јас како министер за надворешни работи нема да дозволам излети кои што се против Уставот на Република Македонија. Уставот на Република Македонија вели дека меѓународните договори што ќе ги склучиме се дел од домашниот правен поредок и тие ќе се почитуваат. Шефот на грчката дипломатија Никос Кодзијас се очекува да дојде во Скопје идниот четврток, во нов обид за приближување на позициите околу деценискиот спор за името Република Македонија. Грција, во чии граници се протека половина од територијата на географска Македонија, инсистира на промена на уставното име како услов земјава да се зачлени во НАТО и во Европската Унија.